Денеска православната црква ги празнува Светиот Лука, апостол и евангелист, Светиот Петар Цетински, митрополит Црногорски, и Светиот Јулијан, и Светиот Дидим Слепец. Светиот Лука, апостол и евангелист, роден е во Антиохија. Во својата младост добро ја изучувал грчката филозофија, медицината и живописот. Во времето на дејноста на Господа Исуса на земјата, светиот Лука дошол во Ерусалим, каде што се сретнал со Спасителот лице в лице, ја слушнал неговата спасоносна наука и бил сведок на чудните негови дела. Кога поверувал во Господа, светиот Лука бил вброен во 70-те апостоли и бил испратен на проповед. Заедно со Клеопа го видел воскреснатиот Господ на патот за Емаус. По слегувањето на светиот дух на апостолите, Лука се вратил во Антиохија и таму постанал соработник на светиот апостол Павле, со кого патувал за Рим, обраќајќи ги во верата Христова, евреите и незнабошците. Ве поздравува Лука, возлюбениот лекар, им пишува апостолот Павле на Колосјаните. На молба на христијаните го напишал Евангелието околу 60-та година. По маченичката смрт на големиот апостол Петар, светиот Лука го проповедал Евангелието во Италија, Далмација, Македонија и на другите страни. Ја живописал иконата на Пресвета Богородица и тоа не една, туку три, а исто така и иконата на светиот апостол Петар и Павле. Од тука светиот Лука се смета за основач на христијанскиот иконопис. Во својата старост ги посетил Ливија и Горен Египет. Од Египет се вратил во Грција, каде што продолжил со голема ревност да проповеда и да обраќа луѓе кон Христа, без обзир на својата длабока старост. Светиот Лука ги напишал Евангелието и делата на светите апостоли, и двете му ги посветил на Теофил, кнезот на Ахаја. Имал 84 години кога злобните идолопоклонци го ставиле на маки заради Христа и го обесиле на една маслина во градот Тива, Беотиска. Чудотворните мошти на овој прекрасен светител биле пренесени во Цариград за време на царот Констанци, синот на Константин. Светиот Петар Цетински, митрополит Црногорски. Роден е на 1 април 1749-та во селото Његош. Стапил во монашки чин во својата 12-та година. По смртта на митрополитот Сава во 1782-та, Петар постанал митрополит и господар на Црнагора. Сиот свој живот, витешки и свет го посветил овој славен маш на својот народ. Внатре работел со сета сила да ги помири раскараните племиња, а надвор да ја одбрани земјата и народот од грабливите напаѓачи. Успеал и во едната и во другата работа. Се прославил посебно со победата над Наполеоновата војска во Бока и во Далмација. Кон себе си бил суров, а кон секој друг бил праведен и милостив. Живеел во една тесна келија како прост монах, иако бил кнез над еден народ. Се упокоил на 18. октомври 1830. година. Неговите чудотворни мошти почиваат неизгниени во Цетинскиот манастир. Господ го прославил на небесата и на земјата како верен и трпелив свој слуга.
светите Јулијан и Дидим Слепиот. Свети Јулијан, викан пустиник, бил персијанец и селанец без образование, но заради чистотата на срцето бил сад на благодата на Светиот Дух. Се подвизувал покрај Еуфрат во Месопотамија, имал дар на видовитост. Во самиот час кога погинал Јулијан од Стапникот, Светиот Јулијан тоа го видел со духот и им го објавил на своите ученици. Неговиот современик, Светиот Дидим Слепиот во Александрија, исто така со духот ја предвидел смртта на Јулијана. Бил ноќе на молитва кога му дошол глас од небото. Денес го снема царот Јулијан. Извести го за тоа патриархот Атанаси. Светиот Антони Велики многу го почитувал чудниот слепец Дидим, кој имал видови дух и навраќал кај него кога доаѓал од пустината во Александрија и заедно со него се молел на Бога. И светиот Јулијан и светиот Дидим, прекрасни слуги Божји, се упокоиле после 362 година.